Интересот за ковид тестови во лабораторијата на Центарот за јавно здравје Куманово е голем, иако пандемијата стивнува. Од оваа здравствена установа посочуваат дека секојдневно ги посетуваат до 70 лица. Од први месецов, кога и започна да се реализира тестирањето, досега се извршени дури 900 тестови. Граѓани се тестираат по епидемиолошки индикации, но и за патувања во странство. Најголем дел од граѓаните се од Куманово, Кратово, Крива Паланка и Свети Николе, но значаен е бројот и на странски државјани кои транзитираат низ земјава, па мора да имаат задолжителен тест. Имаме граѓани од соседна Србија, имаме граѓани од соседно Косово, имаме граѓани од Бугарија, тука поминаа веќе Украина, Холандија, Белгија, Германија, да не ги споменам, скоро сите европски држави, жители кои што се на пропатување или во Македонија, лесно ни е тука, згодно е, брзо се дават резултати, така да веќе им пружаме услуги на граѓани скоро цела Европа. Имаме супер брз тест кој што за 45 минути до сат и 40, сат и 15 минути искача резултат. Така да, луѓето се задоволни, веќе сами се рекламираат, доаѓаат кај нас, тестовите се ни признаени, сертифицирани и преведени на англиски и се ни признаени во сите држави. Капацитетот на лабораторијата е до 300 тестови дневно, но од установата укажуваат дека може да се прошири во зависност од потребите. За сега се работи само во една смена. Матичните лекари имаат на диспозиција сега од 40 до 50 слободни термини. Значи, можат нашите сограѓани преку упат од матичен лекар да се пријават кај нас. Приватните пациенти не мора да дојдат на закажување, тие можат секогаш да дојдат во пунктот да се пријават и веднаш им биде завршена работа. Значи, за 4-5 сата го добиваат ова резултатот. Нашите сограѓани со тоа штедат, не одат во Скопје, значи време и средства, плюс ние сме поевтини од сите други лаборатории. И што сакам да кажем, ние пративме и до Комисија за заразни болести барање и чекаме нивна согласност да почнеме тестирање и за Општа болница Куманово и за другите секундарни здравствени институции. Лабораторијата нуди можности за правни лица, меѓу кои и за туристички агенции, спортски клубови и за сите кои се заинтересирани и кои сакаат да се тестираат повеќе од четири лица. Цената е 1800 денари.